Централен дневник на регионалната К1. Добро вечер. Настаните кои го одбележаа денот ги донесуваме веднаш по најавите. Останете со нас. ММФ прогнозира, за 3 години странските директни инвестиции ќе отворат 30.000 работни места. Започна асфалтирањето на делницата Неготино-Криволак. Стариот пат Велес-Градско ќе биде филмско студио. Французите ќе инвестираат 4,8 милиони денари за реконструкција на патот. Намалувањето на невработеността во земјата е главен приоритет на македонската влада, наведуваат монетарците во најновиот извештај. Според Меѓународниот монетарен фонд, стратегијата за намалување на невработеността е всушност база за целата економска политика која ја води владата. За 3 години во Македонија, странските директни инвестиции ќе имаат искрирано 30.000 работни места. Овој податок Меѓународниот монетарен фонд го објави во последниот извештај. Во него стои дека главниот приоритет на македонската влада е токму намалување на невработеноста. Монетарците потенцираат дека стратегијата за намалување на невработеноста е всушност база за целата економска политика која ја води владата. Од фондот сметаат дека во мала и географски затворена економија како нашата, единствен начин за намалување на невработеноста е преку влесни инвестиции. А токму влесна нова странска инвестиција пред неколку дена од Струмичко, најави премиерот Никола Груевски. Станува збор значи за глобална компанија што има повеќе дивизии, секоја дивизија произведува различни производи. На ниво на дивизија веќе има донесено интерно од буката. Се очекува уште на ниво на холдинг да биде донесена, односно потврдена нивната одлука. Во меѓувреме доаѓаат да ги прецизираат деталите околу договорот. И тоа ќе биде нивната работа следната недела. Според нашите проценки, доколку се одвива во најдобар ред, очекуваме некаде крајот на октомври или ноември, најдосна декември, да ја објават инвестицијата, а потоа и да кажат кога точно ќе започне незината градба. Освен добрите услови за странските инвеститори, ММФ во својот извештај ги потенцира и активните мерки за подобрување на условите за домашните компании, како леснување на казнената политика и пристапот до ефтини кредити од Европската инвестициска банка. Монетарците со позитивно мислење за Фондот на иновации и технологија. Според нив, тој ќе придонесе за креирање на нови бизниси, што на крај ќе резултира со нови работни места. Меѓународниот монетарен фонд во изјавата од мисијата на фондот констатира дека владата на Република Македонија останува посветена на стабилната фискална политика. Стабилното управување со јавните финансии е наведено како топ приоритет на владата. Со јавен долг од 43,7% и државен долг од 36,1%, Македонија е меѓу најмалку задолжените земји во Европа. Во извештајот се наведува дека долгот е резултат на јавните инвестиции во инфраструктурни проекти, како пат на железни и инфраструктура, енергетика и здравство, што понатаму ќе генерира раст на економијата и ќе влијае на намалување на невработеноста. Ограбена е бензинската пумпа Башино Петрол на влезот на Велес. Две маскирани лица влегле во просторијата и со закана одзеле 40.000 денари. Од секторот за внатрешни работи Велес велат дека работат на случајот и дека се превземаат мерки за пронаоѓање на сторителите. Ограбена е бензинската пумпа Башино Петрол на влезот на Велес. Грабажот се случил околу 4 часот наутро, откако две маскирани лица влегле во просторијата и со закана одзеле 40.000 денари. Откако ги земале парите, со автоматска пушка стрелале во мониторот на компјутерот, по ова, тие со автомобил Opel Astra побегнале. Полицијските службеници го проносле само автомобилот во кој се превезувале разбойниците во близина на наплатната рампа Градско на автопатот Скопје Гевгелија. Полициска увидна екипа и јавен обвинител направиле увид на лице место. Според информациите од секторот за внатрешни работи Велес, се превземаат мерки за пронаоѓање на разбойниците и расветлување на случајот. Македонија е атрактивна за француската филмска индустрија. Наскоро започнува снимањето на филмот А фонд. Ќе се снима 2 месеци на неколку локации низ државата. Една од нив е делницата Велес-Градско.
Французи ќе снимаат филм на стариот пат Велесградско, а потоа истиот ќе се реконструира. За време на снимањето на филмот ќе биде воведен посебен сообраќаен режим. По завршување на снимањето ќе започне реконструкција со 4,8 милиони денари, која финансиски ќе ја подржи француската филмска продукција Шик Филмс. Исто така сакам да најавам дека дополнително е постоен договор со продукцијата и Македонија пат за санирање на регионалниот пат Велесградско и поставување на нова сигнализација за безбедност и одговорност на сообраќајот. Ова обврска не е дел од преговорите, но поради тоа што ќе го насочуваме за да сообраќајот, продукцијата не излезе од пресрет и по мое лично барање ќе вложи дополнителни средства за реконструкција и рехабилитација на патот. Снимањето на францускиот игран филм Афонт е најголема странска инвестиција во областа на филмската индустрија досега во Македонија. Овој филмски проект има огромни придобивки за нашата држава, за афирмација и промоција на Република Македонија како филмски центар во меѓународни рамки. Преку овој проект ние ги промовираме локацијските потенцијали кои ги поседува Република Македонија, нашите природни ресурси кои нудат навистина одлични услови за снимање на вакви големи филмски проекти. Македонија е земја во која досега се снимале многу странски филмови. Турска продукција неодамна снимаше во Мариово. Се остварува уште еден капитален проект даден како ветување пред граѓаните на Неготино. Започнуваат реконструктивни активности на патниот правец Неготино-Криволак. Ќе се асфалтира во должина од 3 километри, со што патот ќе добие комплетно нов модерен и современ изглед. Патот Неготино село Криволак наскоро ќе добие комплетно нов лик. Започнуваат градежните активности со што е предвидена целосна реконструкција и асфалтирање на овој патен правец. Овој капитален проект е дел од годишната програма за работа на општина Неготино. Овој проект добива уште повеќе на тежина ако се знае дека станува збор за еден од најфреквентните патни правци во нашата општина, но и еден од најоштетените, а на кој за жал во минатото се случија многу сообраќајни несреќи. Освен што овој патен правец ќе добие модерен и современ изглед, со реконструкцијата значително ќе се допринесе и за зголемена безбедност на сите учесници во сообраќајот. Согласно проектната документација, ќе се реконструираат и асфалтираат 3 километри од патот кој од Неготино води до селото Криволак, при што постојачкиот патен правец ќе биде проширен со ширина од 5,5 метри. На неколку места ќе бидат поставени подпорни зидови, како и еластична ограда, со што ќе дојде до елиминирање на постојачките проблематични точки на овој патен правец. Овој инфраструктурен проект е вреден 20 милиони денари, средства обезбедени преку Министерството за транспорт и врски и владата на Република Македонија. Свети Николчани со висок степен на одговорност во насока на зачувување на урбаната опрема. Општината бележи ретки појави кога обштествениот имот е мета на вандализам од страна на несовестни граѓани. Според градоначалникот Тасев, сторителите на вакви прекршоци треба да бидат соодветно санкционирани. Општините во Република Македонија постојано инвестираат во поставување на урбана опрема. Општина Свети Николе нема посериозен проблем со уништување на обштествениот имот. Клупите се задолжително место за одмор на постарите граѓани, а останатата опрема дополнително придонесува за разобовување на животната средина. Граѓаните во глобала се совесни луѓе. Посебно возрастните луѓе, пензионерите, тоа е совесна компонента и кој што наистина одговорно се. Меѓутоа имаме појави, значи на одредени места каде што ќе се извади даска, ќе се скрши одредена клупа која што ние го заменуваме тоа. Оние ретки случаи во општината кога урбаната опрема е мета на вандализам од страна на несовестни граѓани. Градоначалникот Зоран Тасев смета дека треба да се санкционираат. Може би треба да се оди рестриктивно и репресивно во делот на овие мерки, бидејќи имаме на пример едно ново тениско игралиште кое што се уште не е пуштено во употреба, некој дел од жицата земал и се однел или влегувал внатре и правил штета и така натаму. Јас дадов налог на Министерството за внатрешни работи, овде на полицијата ги пријавивме сето тоа. Сите оние сторители кои што ќе бидат фатени да го прават тоа, ќе бидат најстрого санкционирани.
според градоначалникот, урбаната опрема е поставена за граѓаните и од нив зависи колку истата ќе биде зачувана и функционална. Финансиските средства што би се искористиле за реконструкција на веќе постоечката урбана опрема би можеле да се инвестираат во изградба на нова, додаде Тасев. Општина Лозово работи на проекти со цел олеснување и подобрување на животот во општината. Дел од нив се отворање на полициска канцеларија и дисперзирана канцеларија за издавање на лични карти, пасоши и возачки дозволи. Проектите чија реализација е предвидена за 2015 година имаат вкупна вредност од 500.000 евра. Повеќе проекти во Општина Лозово ќе се реализираат во служба на олеснување и подобрување на квалитетот на животот во општината, најави градоначалникот Орце Цветковски. Еден од нив е отворање на полициска канцеларија и дисперзирана канцеларија за издавање на лични карти, пасоши и возачки дозволи. Според планираното, канцелариите на почетокот ќе работат 3 до 4 дена во неделата, а понатаму работењето ќе се одредува според потребите. Значи полициска канцеларија се е договорена, од наша страна требаше ние да обезбедиме значи две канцеларии, да ги опремиме тие канцеларии, значи со фасада, врати, ПВЦ, ламинат, решетки, значи тоа од наша страна е завршено, согласно се имаме добиено од полициска станица Свети Николе. Сега се бара само уште согласност од министерот за внатрешни работи. Овие канцеларији ќе им бидат од голема корист на жителите, бидејќи, како што нагласи Цветков, потребните документи ќе ги добиваат во Лозово, наместо да патуваат до Свети Николе. За полесно и поефикасно извршување на дневните обврски и лични потреби, ќе се воведе и меѓуопштинска автобуска линија. Сега со новиот пат, експресен пат, нанесем доста автобуски постройки се укинати, значи тие веќе не се во функција, така да со новата автобуска линија ќе бидат поврзани од Велес, ќе оди Каратманово, Дурфулија, Лозово, по можност може би до Милино ќе оди значи, автобуската линија. Значи сите граѓани од Велес ќе може да патуваат до Општина Лозово и од Општина Лозово кон Велес. Покрај овие, во моментов во Општина Лозово се работи и на неколку други проекти. Проектите чија реализација е предвидена за 2015-та имаат вкупна вредност од 500.000 евра. Отфрлени со мнежите и спекулациите за неподготвеноста на кавадаречките пожарникари. Против пожарната единица со брз одговор по пријава за пожар во двор на стопански објект. Интервенцијата следува по ненајавена проверка од страна на градоначалникот на Кавадарци Александар Панов и председателот на регионалната стопанска комора Митко Јанчев. Против пожарната единица Кавадарци ефикасно делува и е подготвена за интервенции при пожари. Ова беше констатирано на ненајавената проверка на подготвеноста на кавадаречките пожарникари, која ја извршија градоначалникот Александар Панов и председателот на регионалната стопанска комора Митко Јанчев. Полажен повик за пожар во двор на стопански објект. Првото противпожарно возило пристигнало 9 минути по пријавувањето, опремено со 99% полн резервуар или 4 тони вода. Второто возило на компанијата Кожувчанка со 9 тони вода пристигнало по 15 минути, додека третото возило од Обштинската противпожарна единица на своите колеги им се придружило 21 минута по алармот за пожар. При проверката било констатирано дека во сите три возила се наоѓала посада на пожарникарите во полна опрема подготвени за брза интервенција. Градоначалникот Панов и председателот на регионалната стопанска комора Јанчев го изразија своето задоволство од резултатот на ненајавената проверка со што се отстрануваат сите сомнежи и спекулации во јавноста на неподготвеноста на пожарникарите за интервенции при пожари. Според Панов, со ова се потврдува добриот рейтинг на општината со мал број регистрирани пожари, како и високиот процент на брзо изгаснати пожари благодарение на професионалноста и подготвеноста на кавадаречките пожарникари. Агенцијата за млади и спорт континуирано вложува во развој на спортот во Македонија. Во континуитет се реализираат проектите за изградба на 35 спортски сали финансирани од агенцијата, како и 145 училишни спортски сали кои ги финансира Министерството за образование и наука.
Вложувањето во спортската инфраструктура е едно од најважните развојни сегменти на спортот и токму во таа насока владата на Република Македонија преку Агенцијата за млади и спорт вложува за изградба на нови капацитети, вели Маријан Спасески, директор на Агенцијата за млади и спорт. Во континуитет се реализираат проектите за изградба на 35 спортски сали, средства кои агенцијата ги одвојува од својот буџет, и 145 училишни спортски сали кои ги реализира Министерството за образование и наука. Проектот за изградба на 50 фудбалски игралишта кој што целосно е завршен од страна на Агенцијата за млади и спорт, тука е секако добро познатиот проект за изградба на 120 тениски терени низ целата држава и проектот за изградба на 100 повеќе наменски малски игралишта. Имено ако до пред 10 години општа констатација беше дека македонскиот спорт и македонските спортисти нема доволни услови за развој во делот на спортот, денеска работите секако се сериозно променети во позитивна насока. Покрај проектите од инфраструктурата, Агенцијата за млади и спорт вложува и во врвните и надежните талентирани спортисти. Имено од 2008 година, Агенцијата реализира голем број проекти со кои што се дава финансиска поддршка и стимулација на врвни спортисти, а воедно се наградуваат и нивните резултати. Секоја година Агенцијата доделува и 500 стипендии спортска надеж за млади и талентирани спортисти. Поведовме категоризација на спортистите, доделуваме стипендии од светска и од меѓународна категорија за оние спортисти кои што постигнале солидни спортски резултати на меѓународните надпреварувања. Имено меѓународната категорија, стипендијата од меѓународна категорија се однесува на период од 2 години, каде што спортистите добиваат паричен надоместок во висина од 1,3 од просечната плата во нашата земја, додека пак стипендијата од светска категорија претпоставува паричен надоместок во висина од 2 просечни плати кои што спортистот ги зема во период од 4 години. Покрај стипендиите, владата и Агенцијата за млади и спорт на спортистите кои остварили врвни резултати на олимпијади и други европски и светски надпреварувања им доделува национално спортско признание. Тие добиваат спортска пензија во висина од 1 просечна плата, со ова, вели Спасески. Дополнително се мотивираат и стимулираат младите талентирани спортисти, но и професионалните за остварување по големи успеси во спортот на светската сцена. Македонија, Австрија, Србија и Унгарија заеднички ќе се справуваат со мигрантската криза. Отворени денови на катастарот, вестите од Македонија. Проблемот со напливот на бегалци од воените зони на Блискиот исток во Македонија, Србија, Унгарија и Австрија не е проблем единствено на државите низ кои мигрантите транзитираат и нивниот пат кон Западна Европа, туку е проблем на Европа во целина. Тоа е заклучокот што произлезе од денешната средба на министрите за внатрешни работи на Македонија, Србија и на Австрија, како и на заменик секретарот за внатрешни работи на Унгарија што денеска се одржа во Охрид. Министрите Митко Чавков, Небожа Стефановиќ, Јохана Микел Лајтнер и државниот секретар Кристина Берта подпишаа меморандум за разбирање, посветен за чекорите кои се необходни за задржување на водредниот притисок на мешана миграција која ги засега овие земји. Како што беше истакнато после подпишувањето на документот, проблемот не може да се реши на национално ниво, туку бара заеднички пристап во изноѓање решение за него. Нашата интенција е практично овој 4-стран меморандум за разбирање да биде само една основа која ќе допринесе за напорите кои што досега ги преземаме секоја држава поединечно на национално ниво, сега на многу поорганизиран и многу покоординиран начин да заеднички се обидеме да се справуваме со таквите состојби. Министерот Чавков подвлече дека овој документ представува платформа за натамошни заеднички активности, конкретизиран со заклучоци што ќе бидат испратени до учесниците на наредниот состанок на министрите за внатрешни работи на државите од Европската Унија. Агенцијата за катастар на недвижности и управата за имотноправни работи ќе организираат заеднички отворени денови со цел граѓаните да можат на едно место да прашаат за нивните проблеми. Ова го посочија директорите на агенцијата на управата Славче Трпевски и Зоран Крстановски. Отворените денови ќе почнат на 15 септември годинава, а планирано е да траат до 15 февруари следната година. Трпевски рече дека отворени денови ги има и во сите 30 подрачни оделенија на катастарот и управата. Благодарение на отворените денови на катастарот се направени неколку подобрување на Законот за катастар на недвижности и подзаконските акти со цел полесно остварување на правото на собственост.
Агенцијата нагласи дека века 8 година ги спроведува отворените денови за граѓаните, каде биле примени 2864 граѓани, од кои на 290 веднаш им било решен проблемот, а останатите добиле стручна помош и насоки кои документи треба да ги докомплетираат за да бидат запишани во катасторот на недвижности. Меѓународните возови од Чешка, Словачка и Полска веќе не можат да патуваат до Будимпешта поради големиот број на мигранти. Терористичката организација Исламска држава продолжува со уништувањето на античкиот град Палмира. Меѓународните возови од Чешка, Словачка и Полска веќе не можат да патуваат до Будимпешта поради големиот број мигранти на главната железничка станица во унгарскиот главен град. Чешките и полските железнички компании соопштуваат дека возовите патувањето го завршуваат во унгарскиот граничен град Соп. Околу 3000 мигранти се наоѓаат пред железничката станица Келети во Будимпешта со денови. Условите таму се влошуваат и покрај напорите на доброволците да делат храна, лекови и други од необходните средства за мигрантите. Предходно, Унгарското Министерство за развој ја одобри одлуката на унгарски железници да ги суспендираат сите меѓународни линии кон Западна Европа. Председателката на Унгарски железници Илона Давид на пресконференција изјави дека таа одлука ќе важи на неодредено време и е донесена поради големиот број луѓе во возовите со цел да се обезбеди безбедност на патниците. Терористичката организација Исламска држава продолжува со уништувањето на античкиот град Палмира. Тие уништиле три од познатите кули гробници во овој антички град во сирийската пустина. Директорот на одделот за древна историја и музеи, Мамун Абдел Карим, изјавил дека од терористичката организација кренале во воздух три од кулите кои биле најдобро зачувани и најубави. Гробниците се изградени меѓу 44-та и 103-та година. Новото уништување на овој споменик на светското културно наследство доаѓа две недели по уништувањето на два храма од римската епоха. Меѓународното мото рели стартува утре. Мојсовски својата кариера ја продолжува во Катар. Во Загреб се отвори Европското првенство во кошарка. Домашен спорт. Тошо Маја и председателот на Мотоциклистичката федерација на Македонија Зоран Наумовски го запознаа директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески за тековните подготовки и целокупната организација на моторелито Македонија независност 2015-та, која годинава ќе има и хуманитарен карактер. Традиционалното меѓународно рели веќе 24 години наназад успешно е реализирано од страна на Мотоциклистичката федерација и може да се каже дека е една од најстарите манифестации кои во континуитет се организираа за одбележување на Денот на независноста на Македонија. Најавено е учество на голем број надпреварувачи од Македонија и регионот, па и од Европа. Досега се пријавени околу 450 влюбеници во овој спорт, што не значи дека до сабота бројот на учесници не би се зголемил, изјави председателот на Мотоциклистичката федерација на Македонија Зоран Наумовски. Инаку традиционално меѓународното рели ќе се вози 3 дена, а ќе стартува во сабота на 5 септември од Порта Македонија, каде во периодот од 8 до 10 часот Црвениот крст на Република Македонија ќе постави пункт за собирање на хуманитарни донации. Македонскиот ракометен репрезентативец Наумче Мојсовски својата кариера повторно ја продолжува во Катар. И покрај настојувањето да се врати на европско тло, Мојсовски не успеа да пронајде клуб во Европа, па така сезоната ќе ја помине во дресот на Ел Джаиш. Минатата година ракометарот исто така беше дел од катарското првенство заедно со Ренато Вугринец како дел од тимот на Лахвија, од каде што си замина со предвремен раскин на договорот. Договорот кој што го потпиша за новиот катарски клуб е со трајање од една година. Екипата на Ел Джаиш е една од најбогатите во светот, кој во моментов подготвуваат нов тим за настапи во првенството и клубовите.
Со церемонија во Загреб, свечено се отвори Европското првенство во кошарка, кое од 5 до 20 септември ќе се одржува во 4 држави. 39-тото по ред Европско првенство, за отворено го прогласија председателот на ФИБА Европа, Тургај Демирел и председателката на Хрватска Колинда Грабар-Китаровиќ. Хрватска, Франција, Летонија и Германија се државите домакини на надпреварите од првата фаза од првенството, додека завршницата ќе се игра во францускиот град Лил. 24 држави ќе учествуваат на Евробаскетот оваа година, меѓу кои селекцијата на Македонија. Во првата фаза, македонските кошаркари ќе се борат против селекциите на Хрватска, Словенија, Грција, Холандија и Грузија, како дел од групата С, која ќе игра во Загреб. Прв противник на нашата селекција е Грција, а надпреварот ќе се игра утре со почеток од 18 часот. Поради промена на моторот, по 9-ти пат возачите на Мекларен повторно казнети. Квалификации за Европското првенство во фудбал, меѓународен спорт. Поради новите казни на Мекларен, Фернандо Алонсо и Дженсон Батон на предстојната трка во рамки на Формула 1 шампионатот, кој ќе се вози викендов на патеката Монца, повторно ќе стартуваат од последниот ред. Новите две казни британскиот тим ги заработи поради тоа што оваа сезона во болидите ќе инсталираат нов 9-ти мотор. И на предходната трка за големата награда на Белгија на патеката Спа, тимот на Мекларен беше казнет со рекордна комбинирана казна, која ги постави возачите 105 места подолу на стартот. Сега на трката во Италија, поради комплицираните правила на Формула 1, возачите на Мекларен добиваат различна казна. Алонсо ќе стартува 10 места подолу, додека Батон 5. Откако се врати на најпрестижниот тркачки шампионат, големиот јапонски производител Хонда се соочува со проблеми во производството на квалитетен, издржлив и мокен агрегат. Според шефот на Red Bull, Кристијан Хорнер, и двајцата возачи од овој тим, Рикиардо и Квајт, исто се казнети со старт од 10 позиции подолу. Причината е промената на моторите за трката во Монца. Каролина Возњацки приреди непријатно изненадување на US Open турнирот оваа сезона. Со пораз од 2-1 во сетови од чешката тенисерка Петра Четковска, поранешната светска тенисерка број 1 доживеа елиминација уште во второто коло. По два изиграни сета, резултатот беше 1-1, а во третиот сет, иако Возњацки имаше 4 меч топки, неа искористи шансата, па убедливо беше совладана од незината противничка во тајбрејкот со 7-1 во поени. На истиот турнир во машка конкуренција, Стив Дарсис од Белгија беше експресно совладан од швајцарецот Федерер со 3-0 во сетови по само 80 минути поминати на теренот. Со ист резултат, Томаш Бердих го совлада австриецот Јирген Мелцер. Марај пак се соочи со проблеми со разновидноста на тенисот на Манарино, но иако губеше со 2-0 во сетови, сепак до крајот ги доби трите сета, се убедив резултатот 6-1, 6-3, 6-1. Исланд и Велс се двете селекции кои приредија изненадување на квалификацијските надпревари за директен пласман во групната фаза на Европското првенство 2016-та. Пред почетокот на квалификациите, никој не очекуваше дека овие две селекции ќе бидат сериозни кандидати за највисок пласман во своите групи. Но со двете нови големи победи, двете фантастични репрезентации се на чекор до Европското првенство. Со победата над Холандија во Амстердам, Исланд стигна до 18 бодови по одиграни 7 кола, два повеќе од втората Чешка, која со резултат 2-1 беше подобра од Казахстан. Со 10 бодови трета е Холандија. Турците загубија значајни 2 бода, откако во надпреварот против Летонија одиграа нерешено со конечни 1-1. Репрезентацијата на Велс е неочекуван лидер во својата група, која на последниот надпревар го совлада Кипар со само 1 погодок на Герет Бел. Оваа пета победа на Велшаните им обезбеди 17 бода, 3 повеќе од Белгија, која е втора во групата. Селекцијата на Босни и Херцеговина беше совладана токму од белгиците, па така тие останаа предпоследни во групата со 8 бода, 4 помалку од израелците кои се трети.
Сончево и многу топло време имавме во сите делови на државата. Слично време не очекува и утре. Еве ги деталите. Ви благодарам на вниманието, почитувани. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно!